Општина Кучани веќе трета година ги наградува учениците првенци на генерацијата од Кучани со бесплатно летување на островот пак во Хрватска од 3 до 10 јули. Ова е награда од Општина Кучани на иницијатива на градоначалникот Ратко Димитровски за постигнатите успеси во школувањето. Наградата е резултат на повеќе годишната соработка на Општина Кучани со Хрватската Крижевци. На одмор ќе заменат 8 теми на најдобри ученици од основните и од средните кочански училишта. По иницијатива на градоначалниците на Кочани и на Крижевци, Ратко Димитровски и Бранко Хрк, трета година се реализира меѓуопштинската соработка за летување на кочанските ученици во ПАК и зимување на крижевските ученици на Пониква. На средбата на учениците со градоначалникот Димитровски, пред нивното заминување, беше истакнато дека овие две пријателски општини настојуваат да ја продлабочуваат соработката помеѓу себе во сите сфери од живењето, а тие во ПАК ќе бидат амбасадори на Кочани и на Македонија. Покрај бесплатното летување, учениците на генерацијата од Кочани, како награда од општината добија и по 6000 денари.